Ридиците од граѓани пред шалтерите на УЈП. За нејаснотиите што ги имаат околу повратот на ДДВ, најчесто се информираат пензионерите кои не се регистрирале за е-персонален данок. Не сум запознана, сега одам. Сметам дека ќе најдам упатство како треба да работам, не знам дали ќе го најдам. Со вака објаснување по телевизија не е можно да се работи. Треба да имам интернет, па на ние пензионери не сме до таа гледна точка. И рекоа дека, наводно, да, ако отвориш, ќе отворам, не можам ни преку сино, ни преку внукот. Значи, автоматски пропагеш од. Покрај киосците во УЈП функционираат и баркод читачи на кои ќе може да се скенира фискалната сметка. Ова е еден вид што го користат граѓаните. Во контакт центарот постојат и баркод читачи, каде што исто така се бара корисничкиот број и може да се скенираат фискалните сметки и користиме исто така мобилни телефони. Нашите вработени имаат мобилни телефони на која што е се наоѓа апликацијата Мој ДДВ и им помагаат на даночните обврзници околу регистрацијата на овој систем. Граѓаните пак со поделени мислења за мерката. Некои воопшто не се ни заинтересирани да ја симнат апликацијата, бидејќи не веруваат дека кој знае колкава сума на пари ќе повратат. Други пак велат веќе ја користат апликацијата и се задоволни од функционирањето. Функционира добро, ама мислам дека не е исплатливо за луѓе што имаат мали примања. Не сум заинтересирана. Мислам да тоа е многу некоја сума која што не вреди да човек се малтретира. Не ми е ни јасно што. А да има повраток на ДДВ, тоа е само за богатите. Овие сиромаси што сме како мене, не верувам дека има нешто. Ке се информирам. Во секој случај за поздрав од за владата. Ја симнавте веќе апликацијата? Ја симнавме, да. Во ред функционира? Во ред функционира, да, супер е се. Од УЈП велат дека за сега се функционира во најдобар ред и при користењето на апликацијата не се забележани никакви проблеми. Од Управата за јавни приходи дополнително веруваат дека апликацијата е безбедна за преземање и инсталирање.